вистински позиции. Бара таму Крстенски да се префрли тока на десно. Абу, моја отворена позиција ќе шутира за тројка, еднаш промаши Абу и втор пат, меѓутоа Дамјан Штајновски скок за Абу кој ќе забива за 7 поен за највисоките, плюс 12, 31, 19. Погодите. И уште едно лошо додавање за Маслигун, кој се врати во игра. Мајстер Скопје игра квалитетна одбрана. Обав Цепелин, обав Алиуб на Кефи, на Абу за него 9-ти поен. Војна Скановски е поефикасен. Со 10 кај Мајстер Скопје. 35 и 3. Андоновски. Убаво за Абу, прекрасно давање, забива Абу, втор пат на направа рвака завршува, 13 и поен на Абу, 54-43. Прва асистенција на Андоновски.